Добар ден за Малинка Риставска-Јорданова, експерт за евроинтеграција и од неодамна член на Советот за безбедност кај председателката Силјанска. Добар ден и вам. Изминатава недела имаше доста случувања, особено со тоа што Брисел го раздели пакетот Скопје-Тирана, Виктор Орбан, кој што во моментов Унгарија председава со Европската Унија, беше во посета на земјава. Меѓутоа, она што е факт дека дури и Тирана го претрка Скопје, иако изминативе неколку години бевме во заеднички политички пакет на пат кон Европската Унија, се очекува на 15. октомври, откако формално ќе помине точката на ГАК, уште истиот ден да го започнат првиот кластер. Во меѓувреме, власта и опозицијата со меѓусебни обвинувања, зошто и како тоа се случи. Кој е крив? Мислам дека треба да гледаме малку подолгорочно. И назад, и напред. Најпрви, самиот факт на подолба на двете земји во патот не е денес. Тие практично беа разделени во моментот на отпочнувањето на преговорите, кога Албанија имаше еден документ за почнување на преговорите, а ние имавме почеток на преговорите во две фази, па се случи првата фаза, а втората, условената, не се случи. Така што одвојувањето е фактички настанато пред две години. Сега тоа и е евидентно, бидејќи се оди веќе кон следниот чекор, односно отворање на кластер. И мислам дека тоа се прави сега една веќе голема фама. Факт е дека е настан, но и долго време се најавуваше како стравување, и сега долго се коментира, што не беше случај кога не претркува сите други од регионот во изминатите години наназад. Јас во секој случај, јас не сакам да заземам страна, меѓутоа имам став дека прифаќањето на францускиот предлог онаков каков што беше огромна грешка, и без разлика на одвојувањето или неодвојувањето на Албанија по тој пат, тоа нас не чини многу. Не може одвојувањето само по себе на Албанија да биде клучниот фактор за таква голема грешка каква што беше прифаќањето на францускиот предлог, што повеќе пати сме го предложувале до сега. Виктор Орбан дојде со предлог, конкретен предлог до Мискоски, но уште и пред да се презентира пред јавноста предлогот, Софија експресно го отфрли, порачаа дека има европски договор, токму преговарачката рамка за која што сега пред малку зборувавте, и дека ќе останат на таа, дека нема да го сменат својот став. Владата во Скопје, македонската влада, се надева на политичка влада во Софија, меѓутоа пораките кои што стигаат од таму од политичките партии дека сите се единечни, сите се едногласни во однос на македонското прашање. Дали гледате дека нешто може би сепак ќе се промени доколку дојде политичка влада во Бугарија, или пак може би пред еден ден бугарскиот амбасадор кој до неодамна беше во земјата, господинот Ангел Ангелов, кажа дека македонските власти купуваат време. Дали може нешто да се промени во следниот период во ситуацијата со Софија, затоа што знаеме дека за да се променат макар и заклучоците во преговарачката рамка, ни треба согласност од Софија? Нашата насученост пред се кон билатерални договори со Бугарија, а потоа само презентација на тој договор пред членките на ЕУ, каква и да била таа презентација, дури некои беа и многу малку запознати, беше погрешна. Ние моравме многу повеќе да работиме со државите членки. Значи имаше и пред тоа предлози, и понатаму ќе има предлози. Да, сега е многу потешко, меѓутоа мислам дека насочеността треба да биде кон државите членки на ЕУ, што воопшто нема да биде лесно, бидејќи треба да се создаде критична маса за промена на политичката волја. Да има политичка волја за да се смени нешто. Тие тоа можат да го направат. Начинот како ќе се направи не е никаков проблем за Европската Унија. Битна е политичката волја. Една што прашање го затвориле за да
се навратат пак на него, треба да имаат сериозни аргументи, односно сериозна ситуација пред себе. Но кога се нашите државни интереси во прашање, мислам дека мора да имаме предвид долгорочната слика, а не моментот дали не претркала Албанија сега или Црна Гора пред 12 години, Србија пред 13, Хрватска да не зборуваме пред колку години. Онаков каков што е нашиот пат сега, не отвора добар процес на пристапување и тоа е клучниот проблем. Велите, доколку се концентрираме како држава на останатите земји членки, дека токму тие може да извршат притисок врз официјална Софија за да се промени нешто? Да, кога има политичка волја кај членките на Европската Унија, секогаш има начин. Бугарија во овој период е повторно во изборна кампања, повторно се пред избори. Крајно десничарската партија Природба дури поднесе декларација во собранието. Колку и да биде изгласана таа декларација во Бугарија, може да помине во ЕУ, со оглед на тоа дека се однесува токму на ЕУ да ги осуди изјавите на македонските политичари и така натаму? Видете, тие постојано со години се насочени кон тоа што повеќе од нивните ставови да влезат во политичките ставови на Европската Унија. Е сега, ако се сеќавате, можност такви ставови да внесат повеќе наоѓаат во резолуциите на Европскиот парламент, каде што се знае како се гласа, но минатата не е ни усвоена. Значи, ние за последниот извештај немаме ни резолуција на Европскиот парламент, токму заради тоа што имаше настојувања од бугарска страна, но имаше и во Европскиот парламент такви кои што сметаа дека не треба некои работи да влезат. Тоа ќе биде постојана битка. Но битно е што ќе биде во официјалните документи на ЕУ, заклучоците на Советот и другите документи. Може ли македонската влада да добие гаранција од Европската Унија? Ве прашувам со оглед на тоа дека премиерот Мицкоски и последните пораки кои што откако се врати од Брисел и не беа толку оптимистични. Мислам дека всушност нај и какви гаранции недефинираниот дел од пристапот на новата влада е токму тој дел за гаранциите. Бугарија своите гаранции ги обезбеди во постапката, ги внесе во заклучоците и во врската во преговарачката рамка. Тоа го закотви во незините национални позиции. Додека кај нас се одвиваше некаква дебата за декларации и така натаму, што всушност и не е сама гаранција во процесот. Оттаму, мислам дека во понатаму ќе треба многу појасно да се каже што бараме како гаранции, бидејќи декларативни изјави не значат апсолутно ништо во процесот кога Бугарија веќе ги има внесено. Тука е посебно проблематично прашањето на внесувањето на протоколите во заклучуците, односно нивната врска со преговарачката рамка. Значи, тоа е тој дел што е многу проблематичен. Велите дека македонската влада треба да настапува можеби со конкретен документ кога патува во Брисел? Не велам сега за конкретен документ, значи има тука многу дипломатски начини како тоа да се направи. Битно е да се има стратегија, единствен пристап и добро да се работи со државите членки, не само со една, со две, бидејќи ние знаеме. Ние со годинива немавме еден спонзор. И тоа е за нас всушност утрежнувачката околност. Ние немавме некој кој што се знаеше дека стои зад нас во овој процес без разлика на што и моравме да обезбедуваме поддршка од повеќе држави членки. И велам, тоа е всушност најтешкиот пат што да се приоритизира, а исто така политички да се внимава и да не се биде наивен во една многу, ајде да речем, флуидна ситуација во на европската политичка сцена. Уставни измени со одложено дејство, тоа е она на кое што инсистира македонската влада.
Дали и како може да се изведе без промена на заклучуците во преговарачката рамка? Може да се изведе без промена на заклучуците, затоа што заклучуците велат приоритетно тоа да се направи, но не велат рок и не ограничуваат, нели, да стапат по сила веднаш, така што велам, начини сигурно ќе се најдат ако има за тоа волја. Проблемот овде е во креирањето на политичка волја на страна на државите членки на Европската Унија за да се направат модалитети кои што ќе овозможат македонската страна да не биде практично да нема процес на пристапување, туку да има билатерален процес на преговори со Бугарија. Спомнавте политичка волја, меѓутоа како да се дојде до политичка волја со оглед на тоа дека ако ја видиме целокупната моментална ситуација во ЕУ и фокусот кој што дефинитивно е на Украина и војната таму? Мислам дека веќе има доволно разработени аргументи дека за самата одржливост, односно неодржливост на процесот вака како што е замислен за Македонија и неговите неповолни последици на целиот процес на пристапување, па и на стабилноста во на Балканот. Оттаму мислам дека особено во оваа геополитичка ситуација, имајќи предвид дека сепак сме членка на НАТО, каде што мислам дека многу повеќе треба да ги користиме, да ја користиме нашата барем формално рамноправна позиција, мислам дека имаме позиции од кои што можеме да одиме напред. Колку Македонија може да го искористи фактот со добрите врски со Будимпешта за да се направи нешто до крајот на годината со оглед на тоа дека Орбан презентираше одреден, поточно најави одреден предлог, истиот беше отфрлен, токму кога зборуваме за политичката волја, сепак не одговори дали некој ќе испрати на кафе во ЕУ. Што можеме да очекуваме токму од Унгарија? Јас искрено не би била премногу оптимистична во тие очекувања до крајот на годината, особено имајќи предвид како почна унгарското председателство, како понатаму ќе се развиве и затоа велам би била политички прилично внимателна и околу надеждите, особено на краток рок. Затоа велам треба да се работи со повеќе држави членки на ЕУ без брзоплети кусурочни потези. На самиот старт ве најавив дека сте и од неодамна член на Советот за безбедност кај председателката Силјановска. Доколку Македонија остане во ваква лимбо ситуација во наредниот подолг временски период и едноставно нема отпочнување на преговорите, колку ќе влијае на внатрешната ситуација и на дестабилизација на државата? Ова е прашање кое што мислам дека ние го имаме веќе од почетокот на транзицијата до сега на дневен ред, за жал. И да, ќе има влијание, меѓутоа ќе има влијание само во мерка во која што нашите политички субјекти ќе играат на таа карта за нивна кусорочна политичка добивка. И оттаму мислам дека всушност главните предизвици и за новата влада се да обезбеди што повисоко ниво на вклученост, кога веќе има поддршка од граѓаните за ваквиот пристап, значи што повисоко ниво на вклученост, на експертиза, да се наоружа со рационалност и трпение, за да може понатаму да оди во оваа, не сакам ни да ја наречам битка, која што во секој случај нема да биде на краток рок. Значи, процесот очигледно е дека нема да забрза утре со сите најави што доаѓаат од Европската Унија. Знаеме политичката констелација, но тоа не значи дека ние треба да чекаме и нели, што ќе се случи, ќе се случи. И многу битно е да имаме кредибилитет во реформите. Може би некој друг може да помине без тоа. Ние видовме дека не можеме, не само што видовме, за наше добро е ние да спроведуваме реформи секако креирани од самите нас, но во согласност со европските стандарди. Оттаму велам во мера во која што ние ќе бидеме внатрешно посилни, во таа мера ќе можеме да ги спроведеме нашите државни интереси надвор. Ви благодарам за разговорот. Благодарам и вам.